Вистина е дека во 1902 година British Medical Journal објави необичен случај на брзо побелување на косата. Вистина е дека една 22-годишна девојка била сведок на трагедија кога на друга жена и било пресечено грлото и таа паднала пред незините нозе, според лекар од лондонската болница Temperance. Следниот ден десната страна од влакната и побелела, додека левата останала црна. Оваа историска студија на одреден случај дава ужасно чуден пример за инаку вообичаена појава. Седите влакна изгледа како да се акумулираат кога сме под стрес. И не е само случајниот стрес она што го предизвикува ова, се чини дека испитите на факултет, децата и работниот притисок исто така ја менуваат бојата на нашата коса. Вистина е дека со милениуми научниците најмногу се подпираат на анекдотски докази и интуиција за да го рационализираат овој феномен. Во отсуство на јасни докази, многу научници не верувале дека стресот може да ја побели косата, па наместо тоа тврдеа дека промената мора да биде предизвикана од хемикалии или чудно однесување на имунолошкиот систем. Ретки случаи кога лекарите забележале брзо побелување биле извор на шок. Вистина е дека неодамнешниот труд објавен во списанието Природа може да стави крај на некои од овие аргументи. Во студијата биолозите за матични клетки и регенеративните клетки од Соединетите Американски држави и од Бразил објавиле дека стресот навистина може да предизвика косата да го изгуби својот пигмент и тие идентификувале клеточен пат преку кој може да се појави. За да го проучат тоа, истражувачите создале елабориран животински модел, кој во основа вклучува обиди за побелување на црнокосите стаорци со лабораториски стресови. Тие пробале три различни тактики – стрес од воздржаност, хроничен непредвидлив стрес и стрес предизвикан од ноцицепција, кој е предизвикан од физичка болка или закана од неа. Вистина е дека секој од нив успешно ја побелувал косата на стаорецот. Може би не е изненадувачки, но стресот предизвикан од ноцицепција, кои научниците го стимулирале со инјектирање резинифератоксин, аналог на соединението капсаицин од чили пиперката действувал најдобро и најбрзо. Вистина е дека откако го идентификувале оптималниот начин да предизвикаат паника кај стаорците, почнале да бараат соодветни промени во физиолошките патишта што доведуваат до бојата на крзното кај стаорците. Тие биле особено заинтересирани за однесувањето на два вида клетки, диференцирани меланоцити, кои произведуваат пигмент во косата и кожата и матични клетки од меланоцити, суровина од која се развиваат меланоцитите. За да го наблюдуваат секој од нив независно, истражувачите им инјектирале на своите мали испитаници субстанција слична на лута пиперка, кога крзното на сторците активно растел. Во тој момент од циклусот на раст на косата, диференцираните меланоцити природно се собираат во фоликулите на косата, додека матичните клетки на меланоцитите се собираат заедно во посебен простор. Вистина е дека 5 дена по инјектирањето, крзната на стаорците останале црни. Диференцираните меланоцити во фоликулите за коса продолжиле да испумпуваат бојата. Но, во многу фоликули, префорсираните матични клетки од меланоцити биле целосно изгубени, велат истражувачите. Притиснати од напливот на норадреналин, невротрансмитер, кој се зголемува како одговор на стресот, постојните матични клетки се размножиле толку брзо, што потоа целосно исчезнале. Следниот пат кога крзното на стаорците пораснало, немало матични клетки од меланоцити во овие оштетени фоликули, паникнале бели влакна. Вистина е дека постојат многу други начини на кои косата може да ја изгуби својата боја. Еден труд од 2018 година посочил дека прекумерниот имунолошки одговор може да ги уништи меланоцитите и меланоцитните матични клетки кај стаорците, избелувајќи го нивниот слој. Одредени лекови за рак на кожата ја прават транспарентна косата на некои пациенти. Лекарите мислат дека тоа е знак од и нивните тела реагираат позитивно на лекот. Исто така, и генетските патишта, еколошките патишта и мутациите можат да играат улога. Вистина е дека косата се уште крие многу тајни. Не знаеме зошто опаѓањето на косата се одвива поинаку на нечи скалп отколку на лицето или на грбот. И, за жал, лекарите се уште не се согласуваат со спорниот феномен каде што косата побелува преку ноќи. Во последниве години има наплив на истражувања и развој за решенија против келавост, и многу од нив се ветувачки.